Одбележувајќи ја својата прва годишнина, кинескиот Ауди без прстени во логото претстави концепт со кој го најавува својот втор модел. Долг 5 метри и со јасни стилски обележја на Е5 Спортбек ќе ја поведе марката во конкурентните кросоверски води. Дизајнот е футуристички, со чисти линии и му дава изглед со високо ниво на динамичност. Замислен е да го задвижуваат два електромотора со вкупно 680 коњски сили, кои ќе му обезбедат погон на сите четири тркала. Серискиот модел, кој ќе произлезе од концептот, треба да се опремува со батерии доволни за 700 километри автономија, способни за 11 минути да се дополнат за поминување половина од таа бројка. Плановите предвидуваат да биде претставен идната година и набрзо после тоа да започне да се произведува.